По речиси половина век се реновира главната сала за состаноци во Штип, местото каде се држат седниците на Советот на општината, се одбележуваат значајни манифестации, се одржуваат важни средби и слични активности. Започнавме веќе деновиве со активности. Очекувам наредните недели да биде завршена реконструкцијата на оваа сала за настани, за совет, која што во годините наназад е доста користена. Верувам ќе биде едно порепрезентативно место за одржување на свечени седници, на манифестации, настани, но и за самите седници на совет. Нешто повеќе од 1 милион денари се издвоени за реконструкција на оваа сала. Ќе бидат опфатени сите сегменти во рамки на истата и верувам дека за неколку недели од сега истата ќе биде ставена на располагање. Освен салата, реновирање претстои и за други делови од зградата, како што претходно се случи и со кровната конструкција. Да, еден дел веќе се планира да биде реконструиран како едношалтерски систем, можност за полесно функционирање и услужување на странките и на граѓаните, кој што ќе биде адаптиран простор во насока на оваа потреба. Освен овој дел кој што ќе биде реконструиран, се планира и обнова на еден дел од ентериерот во рамки на административната зграда, реконструкција на тоалетите во самата административна зграда. Впрочем, така налагаат потребите, затоа што, како што напоменавте и вие, повеќе од 50 години оваа административна зграда не била реконструирана, не било инвестирано во неа. Реновирањето ќе продолжи во наредниот период, а приоритет ќе имаат руинираните простории и делови од зградата изложени на надворешните атмосферски влијанија.